Здраво, дечки! Ние сме дел од тимот на Пагода и ве поздравуваме од Чонгчин, Кина, а вие гледате Дебели гикови! Е, ми снема! Опа! Папао! Втора сезона! Нека оди ово ѓубре! Здраво, живо! Мислиш дека ги пукнавме ушите на сите домашните? На кој сите, брат? Само ние сме. Само ние сме, брат. Нема друг никој у зградава. Гледачи, Нема друг никој у зградава. Само ние сме и Пецо! Трета камера! Инаку не зборев за сите у зграда, мислев на сите гледачи. Аха. Наши гледачи, наши драги, Не знам, брат, ама драги читатели. Ја уплав имам од, ја уплав. Не сакам балони многу. Да, да, не, не, брат. Како јако девојче. Знаеш шо имам уплав за деца мали с која си играат да не им пукне очи, нема везе тоа. Кај си бе, Марио, шо преш, добар ли си? Ко божем се немаме видено 100 години, да. Па, како што завршивме сезона, лето колку пати си имаме видено? Па три-четири пати. Три-четири пати. На настани, да, на, на. Леле, колку ми фалеше ова, леле. Ми фали тој мирис на подкаст, мене ми, леле. Ќе ми кажеш, мирисот на студиово ти фали. Мирисот на микрофонот. Ох, синуси отвара. Да. Синуси чакри отвара. Миро. Чекај, знаеш што? Да пробаме нови кадри. Пецо, ај кадри, бе, маце, ги пробаме. Ајде, ајде, дај, дај мене, дај мене. Ајде, нови. Тест, тест. На, ајде, па, стандард е ова, Пецо со микрофони, бе. Добар си, бе, да. Дај ги ти кадри, бе, вамо, дај, дај, дај. Опа! Ајде, баба! Ајде, бе, бе, ајде! Ајде, ајде, него? Ај! Чекај, ме дупи са микрофон, не ми работи. Е, па, добро. Добре, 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 добре. Пушти широк да збориме, ајде. Само се гледаме на широк. Да, да. На широки. Гледа, брат, како ми фали. Дека не на собира на поединечни, но. Гледа, од кога завршивме у мај, мај така нешто завршивме. Не, кога беше Стриби, у мај беше? Е, па мај беше. Не, Стриби беше јуни, ама ние завршивме у мај. Последна офишал епизода тука. Да, да, да. Многу ми фалеше ова. Едва чекаше втора. Многу. Реално, да немавме ја и ти обврски, ќе снимавме. Ќе, мислам, ќе продолжиме. Не, бе, брат, ќе се уморевме, да. Ама добро, ќе згазевме некогаш, ќе дигневме ручна. Пецо ќе речеш, ај мрж да ве нема више. Ќе требаше на одмор да идеме, да. Али, ја. Стрип Трип, а? Ај спомна, ај кажи, твои импресии од Стрип Трип. Брат, што да кажам, најболи, ѕверка. Значи, како фестивал, поздрав до Давор, значи, стрипот беше, уф, стрипот, леле, и стрипот и трипот беше добар, да. Не само стрипот, и трипот беше добар. Не, реално два дена дружба, забава луда до максимум, брат. Шо праиш сега? Се фалиш нешто таму, да. Збори си, бре. Забава луда до максимум, брат. Шала на страна, јас си поминав одлично. Не знам за тебе, братче, ти би требало и ти да си поминеш. Јас да си поминав многу елегантно. Види, многу ми се свиѓаше два дена екстремно добра дружба со сите. Со све живо и диво, брат, све, значи, многу беше добро. Фестивалот беше партал, брат. Не знам. Ние што успеавме да направиме епизода уживо, тоа беше лудница. Леле, колку трема имав, дечко, не си нормален, еј. Како беше, ти ми раскажуваше, дури не седна Стефан од Пагода, дечките што не. Не, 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 јас знаеш дека имам еден дел кај што ми е блекаут, кај што не знам ничо прашања сме им поставувале на гостите. О, ја не се сеќавам. Не, ја не се сеќавам. Ништо не се сеќавам. А дали ја изгледа ти епизодата дома да, Не. да, ни ја не изгледа. Ја не можам да гледам. Многу ретко сум гледал наши емисии, подкасти дома. Не можам да се гледам. Исто јас, исто јас. Ако жена ми не пушти сам. Првата ја имам гледано. Исто, абе, гле, имам ја гледано неколку, ама сите да ги гледам, не, не. Точно знам кои ги имам гледано. Првата, со Рики кога бевме двајцата и последната. Тие три ги имам само. А не ја гледаше со Рики кој, ја со Рики кога бев? Е, па и таа. Пошто сакав да знам што мрчите у ова студио. Што јадеме гураби. Јадеме гураби и еклери. Да, да. Како го помина летниот распуст, Марио? Ајде. Ја летниот распуст го поминав со работа. Меѓу најблиските. Меѓу најблиските. Бев у Америка, е. Не, проклета е Америка и злато што сјае. Дај некоја платична част да ја скрешим. И? И така, и работно. Си најдов работа. Браво, бе, браво, браво, честито. Не е битно каде. Добро сега, да не е овако. Како ти си го помина летниот распуст? Брат, како бе можеш на 40 степени, бе, брат, да го поминеш? Кажи ми, како можеш да си поминеш на 40 степени? Многу дезодоранс и многу, многу пиво. Клима, брат. Тоа. Гледа колку клима пуштавме лето. Брат, цело, мислам дека една недела кај мене не беше исклучена климата, онака 24/7 работеше, брат. 24/7 на 24 степени пониско директно. Не, ние 25, 6 ја ставаме, ама не, Добро, не, па, не, за не. деца е друго. У глобала, супер бе, брат, лето као лето, топло. Битно заврши, почнуваме нова сезона. Заврши летото, почиња есента, со есента почнуваат и дебелине гикови, нова сезона и така. Многу ре човек, од Мичо си го фани? Не, не. Или од некој друг? Од се помалце, од Абе, сега. Чекај, сега видов, ти си ми го земал маусpadот. Да, бе. Ова ми стигна буквално денеска, те молам покажи го Ова на камера. е магичниот Ова беше килим на 30 денари на AliExpress. А, магичниот Па, AliExpress. килим на Аладин. Ова, брат, мора да си на земам јас Аладин. сега. I can show you the world. Да, да, ќе летиме сега. Еј, прва епизода ја почнуваме сами. Точно. Ама сакаме годинава искрено да истераме барем триевче епизоди. Да, бе, Минатата сезона сигурно. 21 плюс два специјали. Ова сакаме триевче плюс специјали. Ако има, ако дај го Господ ќе има. И сакаме од тие 30, 29 следни да се со Ќе гости. пробаме, ќе пробаме, ќе видиме. Нормално. Да, да. 29 да се со гости, така да Не, да. Шо не, да. Не, Шо бе не, да. Да, не, не, да. Да. Ќе пробаме, брат, не знам шо да кажам, освен тоа. Леле, сакав да ти кажам нешто, Кажи, ама еве ми летна, мислата ми летна од глава, море. Од глава? Шо е Да, тоа? да, да. Дали, братче, се, не, знам шо сакав да кажам. Додека ние си збориме овака, моментално го гледаме Џокер у кино. Така е. Да, и таму и овде не има. Да. Така да, ќе ви кажеме следна недела и импресии од Џокер двојката. Ако го гледате Џокер у кино, пратете ни фотка на стори. Мислам, не, ако го гледаат Џокер и нас не имаат пуштено на телефон. Никој нема тоа да го направи, ама Не, нема. Брат, кој ќе те гледа, кој ќе не гледа нас, брат, додека го гледа Џокер двојка у кино, брат? Имаш Леди Жажа, Жоакин Феникс, И и ги имаш дебели гикови. дебелите гикови усред Синеплекс, кои што се уште нема пуштено карти? Мислам, Нема? во моментот на снимање. Аха, значи утре на каса. Добро, бе, утре си Чекај, бе, гледаме. а ние кога ќе идеме, тоа е нешто пред премиера или тогаш е премиерата? Мислам дека е официјална премиера. Добро, супер. Жокер. Има Ако најдеме карти, ќе идеме. Абе, знаеш што е лошо кај филмот? Многу, зашто бе многу пак лоши критики му даваат, не знам. Не знам, бе. Тие критичарите. Не знам, бе, брат, ја не ги фермам више. Чим може, како беше, на Шихулк да и даат, не 10 или знам 9 колку беше? која оценка и после тоа, па за Дедпул и за Вулверин и Исто слаба оценка имаше. Поздрав до IGN. Ајде, IGN више не ми се меродавни за оценки, брат. Да, чекај, ма се студиова, брат. Шо ти фалеше? Ми фалеше, брат. Исто е ко лани, Исто шо? е, ама има Гледате, драги гледачи, овде пред нас многу Ова не се гледа, ама гандами, има а и овде, да. Еј, мечо тој таму. Поздрав до дечко, до каде се каже? Јани. До Јани. За мечот ни го стори, ни го скоцка и ни го даде да го кланиме тука. Не, ти го даде тебе, пошто ти си го побара. Нешто Гандам мече, мислам. Да, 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 нешто. Под легендарните мемиња што не се чита, ама пишува, "You was the guy she tells you not to worry about." Го имаше на стори, нема веза, ќе објавиме у постпродукција, можеби. Ќе видиме тоа. Оваа епизода ќе збориме за неколку филмови, серии и ствари што ги гледавме, што не ги гледавме. Што ги гледа, па и летово што беа актуелни, не само што ги гледавме, што Сакаш да почнеме со нешто јакичко? Со јако? Пингвинче јако? Е, па чим го почнавме со Џокер, мислам треба да тераме и со Пингвин. Ја искрено ја гледав прва епизода. Добро. Втора не стигнав да ја гледам, ќе ја гледам, не дека не стигнав, треба да ја гледам со Јана, а тоа Тоа мало мори. Да. Пецо ти можеш да пуштиш таму, да се раштракаш, да се заспа. Спи си, Пецо, спи си, ајде. Чекај, значи, дур ние се збориме, дур ние се збориме, има некој нов Нешто ново се случува, ќе видиме дали ќе ни случува нешто ново. Ќе пуштаме трейлери, нема ги коментираме сѐ уште, пошто не ги ни гледаме, ама ќе си коментираме за тоа што збориме. Да, мене ми се свиѓаше, брат, значи, Пингвин, знаев дека ќе е добра серија, дека добар е и филмот. Да. Не знам што да кажам. Види, во моментов на снимање има излезено само две епизоди. Све окей, да, бе, да. Си оди све и после тоа ногата му ја кршат три, четири, пет, шест пати, 10 и ради тоа он криви као после тоа. Види, може исто да го направат тука, пошто не се кажува зошто му е така ногата. Ама добро сега, али го пукале у нога, ајде. Го пукале, добро, искриви, не е битно. Стварно серијата е Сопранос се измешале со DC и направиле нешто ново, пошто Пингвин е, брат, Italian gangsta, онака, италијански Ама, мобстер. Ама, тоа ми е, малце ми е чудно дека знам у стриповите, он не е од Италија. А, не, не е ни тука. Е, па диалектот му е таков, бе, брат. А, па да, ама се дружи. Најдобрите другарчиња му биле од Италија и он го прифатил. Знаеш, кога ќе живееш во некој мало, кај што има повише етнички групи и ќе научиш некој друг јазик. И така ќе биде и тука, али не е италијанец, ама она, италијанското го држи у него. Да. Мобстер. Серијата, но, мора да се гледа, едноставно. Ја не сакам да гледам серии по епизода, сакам сите да излезат, ама оваа ќе ја гледам, не, оваа ќе се гледа обавезно, брат. Оваа се гледа обавезно. И сега како што го прават The Batman двојка, брат, што изгледа ќе биде и Мистер Фриз и чуда. Ќе кажа дека ќе биде зимно време, ќе биде као десата, е сега дали ќе биде Мистер Фриз, тоа уште не го. Мислам дека има некој овакви за Хаш дека ќе биде. И Easter eggs, ама ќе видиме. Мислам дека крајот на Пингвин многу добро ќе го спои тоа. Као ќе продолжи. Ќе видиме со Пингвин као ќе заврши, па после ќе збориме што би можело, да, што би било, кад би било. Демек рекоа Бетменот нема да се појави у серијата. Да, да, ама ја, знаеш што, ја мислам дека Бетменот нема да се појави, ама ќе се појават многу добри ликови као Џокер може да се појави, да, да, као Ридлерот може да се појави пак, може овој да иде кај нив у Аркам, па нешто таму да се спојат. Имаше сцена у Аркам сега, втора епизода, ама нема. Не, и за ова, леле, за каос, каос, се викаше Фалконе керка му? Не можам да се сетам. Овде има. Добро. Збори, збори, ќе ти кажам. Стрипојт. Леле, типката, брат, колку е добра. Глумицата е. Глумицата е, леле, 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 баш како Софија. Софија. И со бемката овде, значи, три комик бук извадена скроз, брат. Знаеш како е, пошто причата нели е, она била у Аркам, се оправила едно друго и само влегува е као пробува она да го зачува своето тежината у нејзе, ама доаѓа и се случуваат срања, брат, кои што не може да го зачуваш. Срањата што си ги поминал и низ Аркам и низ Не ја гледав втората низ Аркан. Не, епизода, така да, не, Гледај ја, но едва чекам, брат, цела серија да излезе, пошто вака више умирам за серијата. Чим сме више кај Пингвин и кај DC, искочи летово нешто као Бетмен, Caped Crusader. Ете така. Не ја гледав Ни јас. серија, ама Слушам дека е многу добра. Викаат луѓе дека е прејака. Значи, ја како што пуштив трейлер, како што гледав, брат, Двојка, Пецо. Серијава е нешто многу добро, брат. Чекај, анимирана или обична? Анимирана, бе, така? Као мислиш, анимирана или обична? Па, да не играна, мислев. Со актери, добро, анимирана е, окей. А, исто серијава е од дечкото, Џеј Џеј Абрамс ли се викаше тој? Од него е ова. Да, и од овој, од The Batman што го правеше и од Мат Ривс? Не. Они као двајца се потпишуваат на серијава. Ова не може, брат, да е на Џеј Џеј Абрамс, нема толку светла у ова чудо. Тоест има, бе, како нема. Браче, имаше. Не, слушај, Џеј Џеј Абрамс, знаеш што пре? Он највише го уништи Star Wars универзумот, период. Многу сака флеши да има. Еве ти, бе, брат, многу сака гледај, рефлекси. Чекај, Џеј Џеј Абрамс, добро, небитно. Џеј Џеј Абрамс многу сака рефлекси да има. Иди на минути и 6. Добро. И ќе ти Добро, многу рефлекси сака. Џеј Џеј Абрамс многу сака, е, ова, рефлексијата да ја има. Што реално добро му е ова, искрено, изгледа добро и не најдов време да го гледам, искрено, малку си го заборев. Не бе, ама вечерва ја заборев ова, скроз ми текна. А кога е ова? 1 август, тоа е добро, бе, па не е одамна. Ми текна кога пишувавме за документот шо ќе збориме за. Така. Ама сите ги има, брат, и Clayface го има, и Two-Face го има. Ова е Бетмен, она, почетоците. Да, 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 баш и 39-та. Баш и не го знаат овде за Бетмен која е, ќе идат да го ловат нешто. Си ги читал од 39-та стриповите, тие први кај што бе прво појавување? Не. Но, мислам, тешки се, пошто таму Бетмен, брате, и ненормален, и убива, и чуда, и врагови, и многу, многу потсеќа на ова. Мислам, тоа е инспирацијата, не само што потсеќа. Добро, значи си ветивме дека ќе го гледаме ова убаво. Yes. Да. Е, сега уште една ствар што летово се деси, што треба да ја кажеме, а што ја частев кино, па утре ти ќе частиш кино. Мислиш денеска, кога искача епизода? Да, да, да. Филмот што направи партали. Филмот што направи партали, 5 со тројка, и филмот што го одбележа летото, брат, и што, ајде да кажам, до негде ги спаси Марвел, барем сега за сега. Да, добро. Marvel Jesus. Marvel Jesus, така yes. Беше. Deadpool и Wolverine, брат, значи, филмиште до немај каде, брат. Не знам, не правевме муабет или правевме муабет. Ја ти кажав дека ми фалеа малце повеќе X-Men? X-Men. И мене. И мене, ама супер многу. Беше све, значи се изненадив за Wesley Snipes кога го видов као Blade пак се Све е тоа добро, ама све, да, све. Ми фалеше да има некаква мутанти. Не, имаше мутанти. Добро. Ми фалеа Хали Бери, така е. Ми фалеше Cyclops, да. Cyclops беше? Cyclops, yes. Со Cyborg имаше. Да. Cyclops, ми фалеше ова Jean Grey, ми фалеше девојчено со Rogue. Rogue. Значи, мистер, не мистер Бист, као се викаше? Мистер Бист. Плавиот тој, као Извини, извини, мистер Бист рече ми фале. Значи, Марвел следен филм да го донесете мистер Бист. Да. Значи, ќе им направи милиарди, брат. Бист само се вика. Бист, така? Да. И професор Екс, ама добро. Магнето, брат, нема, значи. Не, не, ама значи, окей, да, значи, фалеа. Да. Јес, фалеа, управо си, ама што направија? Сега, не можевме да ги донесеме, ама еве ги, мртви се, имаат сите иксови, закопани се, па, е, тоа беше глупаво, искрено. Демек, Вулверин ги утепал сите, вау! Тоа беше, нели, финтата со филмот. Да, фалеа и тоа многу. Многу фалеа. Океј, го видовме професор Екс у, како се викаше, Doctor Strange Multiverse of не знам да, што. Of Madness. Таму го видовме кога му експлодира главата или што му се деси. Нема везе. Не знам зошто и се намерачија на Хонда кола да ја ребра толку, ама нема везе. Мислам дека Хонда, не сум сигурен, Платиле? Има многу платено за реклами. Што збориш, бе? Да, за антиреклама што им се враќа на добра реклама. Реклама, да, бе, знаеш, да. Некош и лошиот збор некош се Да, слуша бе, да, како не? Мислам дека имаат многу платено. Или имаат побарано многу пари па не им дале ништо. Да ги ругаат. Ама мислам дека Хонда после филмов има доста онака продадено колички. Па не знам, да, она, као им се викаше Хонда, што се А не знам како беше моделот, ама е family car она. Да, бе, да, као моја на што имам. Него многу ми се свиѓаше и моментот кога искочи, да кажуваме ли спойлери? Да бе, готово, више го има дома филмот. Може? Од вчера официјално го има. Вчера, завчера го давале на телевизија, на Телеком има канал, брат, каде што го дава филмот и брат ми го снимал дома. Дедпул и Вулверин? Да, брат. А, прејако. Значи, тоа брат ми ми вика каналот, не знам као се вика. Нешто тие Макс, сигурно. Не бе Макс, каков Макс? Е, па како беа на Телеком? Не бе, брат, Макс. Не Стар Мар? Фантази некој таков, леле, брат. Леле, леле, леле. Вика, тоа ти е исто као Едо што беше на времето. Добро. Ама овде дават, вика, не ти дават кино снимка, ама искочи на дигитал, одма, вика, го. Пиратери, а? Значи, на први искочи филмов, као на први, да, дигитална. Да, Disney Plus. И искочи, да, тоест, и одма го дадоа на телевизија, брат. И така. Ми се, муабетот ми беше, ми се свиѓаше, кажи. Златни приватни телевизии. Да, што бе. Фалат Е, добра, Македонија. Нема, значи, нема значи, боле, Македонија гледаш фалат приватни телевизии. И стално некој се движи вака на сред. Да. Или гледаш маусот као се, или доле А, чекај. пораче онака. А зашто го снимал? За да си го гледа кога ќе сака. Си го има, бе, брат. Да, си го има тоа, ќе му стои, шо. Ќе го продава. Не, бе, за внук ми сега цел Ако, бе, ако. Вулверин филм. Нека го гледа. Муабетот ми е, многу ми се свиѓа Дедпулите што ги искочија, брат. Жена му, керките. Еј, баба И му, све остана. стрина му, сите, брат. Кој ти беше омилен од сите? Појма. Мене Стандардниот, Самураја, брат. А? Самурајот беше убав. Еј, Самурај, па и Добро. каубоецот беше добар, Еј, ако каубој, гледаш тие така. двајца. И оној со вел со овде што беше со знам. Сите беа добри. Абе, тоа ме нервира, сите викаат, демек е според фудбалскиот клуб што го има Да, Рајан бе. Рейнолдс, Да, бе. ама Велс е тоа. Ама Ама клубот нема и Велс. Па велшки е клубот. Не, Како бе, велшки е, бе? Не е англиски? Абе, велшки е, ама А, и готово, играл добро, у готово, моја грешка. Премиер лига. Моја грешка, се извинявам. Да. Алиен нема да го збориме. Кој? Алиен. Зашо? Па Ти го ти, па ти го гледаше, да. Не го гледав ја. Не ми кажа дека не ли Не, ми не, кажа не, да затоа пиша, ако го имаме гледано, ја не го гледав. Па ја не, Фуриоза. Е, Фуриоза го гледав у авион. И дека ти го хейташе многу, мора Пецо, Пецо, петка мислам дека е, Пецо. Петка, женската Пецо. Да. Пецо се стајка болјача му се спие. Петка, Пецо, петка на петка Петка. на книја. Види, ја Фуриоза го гледав. Го хейташе. Чекај, прво да филмот. раскажам. Филмот излезе, што излезе, никад не го гледав. Го гледав кога се враќав од Вашингтон кај Франкфурт летав, назад за накај домче, и гледам, вртам што филмови има во авион и гледам Mad Max Furious. Е, викам, јеби га, овој дома никад нема го гледам, дај барем тука да го пуштам. Како што се изненадив кога излезе Mad Max Fury Road на почетокот, што е лудница добар, така ми беше и сега со Фуриоса, ама после пола искрено па више досадно ми стана, брат. Не, бе, малце баш го е заспав. добар. Не, супер е до крај, ама малце. Мене баш беше прича за Фуриоза во Да, да, тој е тоа, тоа. универзум. Е, тоа да. ми се свиѓаше, што немаше глупости, мешања, вешања, не знам што. Немаше луди максови и баксови. Не бе, не, баш си беше, Така. значи, прича. Ја не можам да му ја, Дино, не можев да му ја сватам улогата на Крис Хемсворт. Да, да, брат, тоа. Значи, Сакаше да биде лош ли, сакаше да биде добар ли, сакаше да биде смешен ли. Малце тој лик ме збуни, ама у глобала филмот мене многу ми се, баш онака сага прича за Furious, што мислам дека си заслужуваше, дека она многу се покажа во Mad Max. Да. Не знам како сум задоволен што ги сменија глумиците, нели беше една глумица, па Ама сега па нормално мора да е помлада, бе, брат. И на крај па се покажува, тоест на почетокот ја имаш Шарлиз Терон. Да, добро, нема везе како. Ама си личат, ми се свиѓа тоа што пробале да сега да ја сменат, окей, ама си личеа, брат. Не, мене ме фасцинираше самиот филм што реално пола филм Ана Тейлор-Џој не ни збори, пошто нели се прави дека е нема, така се вика кога нема? Да, да, да. Се прави нема. И јако е она, Истата брат. прича као на Mad Max, брат. Да, ама јако е она, те вози, сите зборат, главниот лик искажува работи со движења, со чуда и врагови, ама не збори, знаеш, она е уникатно тоа да го правиш, пошто кога ќе видиш, најтешкото нешто на глумата е да ќутиш. Тоа најдобро го правеше Мистер Бин, брат. Да. Он не збореше, он И со Чаплин. мимики, со 300 чуда и ти пренесуваше и емоции и све, брат. Тоа Origin највише го има извозено Чаплин. Да. Со диктатор, со чуда, со врагови. Да, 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 да. И после сите од него пробуваат, ама ете, Мистер Бин, не Бист, е тој што има ухватено многу. Али супер филм, искрено. Не е нешто најдобро, ама Да, бе, гледај, окей, за Јас многу сакам да има повише од тој универзум, пошто тој универзум, брат, ми е фантазија, брат. Онака, како се викаше режисерот? На кој? На Furious и на Mad Max. Ау, појма немам, брат. Не, ни битно. Истиот е? Да, да. Ќе Тој човек, брат, треба да му се дадат сите пари на светов, да прави и серии, и филмови, и све што му треба, пошто тоа е страшно, брат, низ пустина со огнови, со Џорџ Милер. Џорџ Милер, браво. Не знам. Не бе, ама гледај, значи он, Mad Max си имаше добар универзум и со Мел Гибсон. Да, да, да. Значи кец, двојка, тројка, не сум сигурен дали има четворка. Нема, не. Двојката викаат сите дека е најдобар. Од Мене, не, двојка, да, управо си, извини, двојката е најдобар. А тројката не го Не ми се фалат свиѓа, баш, не ми се баш многу, со, па тројката е со Тина Тарнер. Да, бе, да, со децата со бумерангот со чудо. Не, со Или не? Не, Тоа беше тоа е двојката? Двојката е тоа А, да, да, со да. детето со А, да, тројката беше со Тина. А кецот, најискрено, ја не сум го гледал. Кецот е со моторџи, брат. Не сум го гледал, не знам како е, не, појма немам како е. Знам дека сите го зборат дека Многу е сличен. Различен е комплетно од двојката и од Скроз, скроз, скроз. и од тројката. Ево, сега се сетив, кецот е многу сличен со Фуриоса, брат. Пошто у кецот Луди Макс не збори толку, брат. Сите околу него, дерења, моторџи, силеџи, глупости. Ој, брат, доаѓа, пау, те пукат. Курго, мислам, нема врска. Не збори онака многу, али за мене Mad Max, таа трилогија, двојка, кец па тројка. Тројката е добар, ама. Нешто има што ми фали, брат. Сега вака, сега ќе идеме на една серија, ќе ја кажеме. Што ми ја препорача ти? Живеј, Пец. Зошто? Пишува. Што ми ја препорача ти, и овакво. И искочи, брат, први 10 минути да ја гледам и да стиснам пауза, да се совземам малце шо се деси. Добро, добро, знам за што збориш, ајде. Серијата се вика From. Така е. Не ја изгледав цела, ама тоа што гледав е партали. From е серија која што е хорор, не е психолошки хорор, туку е Не е класичен хорор, не е брат, класичен не е. хорор. Ајде да Како не е класичен хорор? Хорор е, хорор. Се дешава фамилија, оди на викенд, со онакво со, како се вика, вен на македонски? Добро, едно прашање имам само. Ајде. Ова што се дешава у серијава. Добро. Се дешава само у градчево или ни сегде? А не, ќе ти направам спойлер за трета сезона, ама колку што е кажано, само градчето е. Не знам, не е завршена, трета сезона трае. Ај ќе докажеме. Значи, што се дешава? Фамилија оди на викенд кај, не знам, кај баби, дедовци. Пред нив начекуваат големо дрво. Не може, паднато дрво. Е, цела серија ја кажа, да. Добро, па да раскажеме што се дешава. Паднато дрво, влегуваат у едно градче, сите што ги гледаат, ги гледаат зачудено. И овие викаат, извинете, ни треба помош, бла, бла. И овие им викаат као, јеби га, влеговте у градот, дечки, нема излез за вас. И всушност цела вечер, мислам, цела вечер, секоја вечер се појавуваат. Добро бе, де бе, де бе. Абе, па чека. Гледаат луѓе, бе. Добро бе, па мора да ја раскажам, трилер раскажувам. Каков педер си. И секоја вечер доаѓаат чудовишта кои што имаат лик на луѓе, но сепак ги јадат луѓето. Толку са, како шо, како? Не, гледаш, ја не знам дека се чудовишта. Е, па добро, па, ја мислам ако ти дојде некој духови некој. Е, па не знам што се, не е објаснето. Може да се духови. Нешто, некој доаѓа, што се луѓе, луѓе и луѓе што јадат луѓе. И, да, и ги јадат, ама треба и има, и тоа со изгледа и тоа ќе се објасни за понатаму со камењата што е фрката, нема везе. Ти ја раскажуваш серијата, а ти кажуваш. Добро, де, камењата, не кажав ја, дрво имаше овде пониот. Добро, бе. И што им се дешава? Преживуваат првата вечер, им кажуваат, дечки, нема излез, ако сакаш да продолжиш право, ќе се вратиш по истиот пат. Заглавени сме у лупхол. У круг сме заглавени. Да. Не знаат како да се спасат, не знаат што да прават и преживуваат. Ама пизду матере, брат, хорор. На моменти е психолошки хорор. Пошто е, знаеш, она работа со луѓе, преживување на луѓето. Па и самите луѓе се мрднати више. Луѓе више почињат да скренуваат, така да. Има три сезони, сега искочи трета сезона, има исто три, две или три епизоди од која снимаме. Јас серијава која која снимаме, утре ќе искочи епизодава. Добро бе, утре кога ќе ја гледате. Која ја дознав серијата, имаше две искочени сезони, кои што највише што не ми се Кај ја дозна, бе, брат? Ми ја кажа, не знам кој. Добро. Не знам, некој ми ја кажа, знам, каде, што, не знам. Ја мрзам хорор, тоа заборавив да кажам. Ја многу мрзам хорор да гледам. Ама серијава, брат, ако сака 10 сезони, 10 сезони ќе ги изгледам, па. Зашо би си ја гледала на, како беше? The House of the Hill, Hill House. Добро, што? На Netflix што Не сум ја гледал, ама ја знам. Ау, добро, братче, гледај ја таа, бе. Не, види, ја кажувам дека не ќем хорор, пошто се не ќем да го гледам, ама кога ќе почнам да гледам, едноставно влегувам. Како се викаше? House on the Hill. House of the Hill, нешто така. Така, сигурно. Ако сакате добар хорор и добра прича, која што ќе се утепувате од земја кога ќе стигнете до краевите и кога ќе удри тежок клифхенгер, From е серија која што The Haunting of Hill House. Добро, The Haunting of Hill House, ете така. И таа гледајте, ете боги. О, таа ви ја препорачувам, као чекам за ова нешто втора сезона да искочи или нешто така, ама така заврши за да нема втора. Е, па добро, уште боле, што? У, брат, многу добра серија. Многу добра серија. Што се докажам? Има три сезони, мислам, третата трае се уште, From. Многу мразам кај серијата што секоја сезона завршува, брат, на ужасни клифхенгери, што ако немаш сезона после нејзе одма да пуштиш, брат, сакаш да се фрлиш од прозорот, не знам што сакаш, пошто завршува на такви работи што мора да знаеш што се дешава. From, да. Третава сезона ја почнав, брат, и многу ја партали, пошто почнуваат да се разрешуваат мистериите, ама се уште две епизоди ништо не е разрешено, ама многу чекам. Да не е као, знаеш, што ја гледав јас една, не знам како се викаше, нема везе, исто хорор нешто дрн дрн. И муабетот ми беше три сезони и едно исто се дешаваше цело време. А, не, не, овде многу е. И више ми Е, овде многу ја обожавам серијава, пошто никогаш не се дешава истото. Никогаш не е една епизода, ај ќе преживееме последната епизода, пак ќе преживееме последната, Као, ај, као не. The Walking Dead, брат. Е, скроз, Walking Dead е ужас за тоа. Овде секоја епизода и секоја сезона е различни работи се дешава, Не, па брат, и супер затоа ја топ. Не, обожавам. ќе ја изгледам, чим сум ја почнал, ќе Едва чекам да дојдеш до трета сезона да Кај мене тоа споро иде, брат. Ако Дека бе, ако, последно па еве што? време не можам, брат, Мора да само гледам, ќе заспијам, ја пуштам и заспивам, брат. Мора само на кратко ти раскажам како ги гледав двете сезони. Пуштам, следна сцена што се разбудувам ми е крај прва сезона. Викам да многу ми се спие. Сакам да ја продолжам втора сезона, ама многу ми се спие. Следното утре станувам рано, пуштам втора сезона, следна сцена што знам, завршува втора сезона, сум као, лале, дајте трета сезона. И трета сезона чекав една година. Значи ти ова од подамна Бинџање, бинџање. Бе, па една година. Пред една година ја почнав. О, ја мислев сега си ја дознав. Нас со Јана тоа ни се деси За за тоа водичката кафеавата. За, чекај бе, кај, па кај тебе? А, пардон, извини. Нас тоа ни се деси Вашата, за чекај, извини. Вашата реклама тука. Тоа ни се деси за Stranger Things, брат. Немаме као дое, не знам, 12 сат, ни се гледа, не, ни се спие, ни се гледа некоја серија, ни се прави нешто, ни се, знаеш, ја пуштаме Stranger Things купување, дечко, одма до 3 сати гледавме. Да, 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 да. Три епизоди више не можевме, бевме онакви мртви. Гаси, си легнавме, следното сабајле, стануваме, и ја прв пат да ја видам Јана толку хајпната. Ајде, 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 ајде. Пуштај И мене ми се има да серијата, ја пуштаме, значи уште не измиени ништо, ја доручек правам као лепче, као пржам и гледам што се деша. Тоа гори ти вака, гледа. И ја изгледавме за рокот, не знам, еден ден, ајде. Ја изгледавме цела, брат. Прва сезона. Јас Кога треба да искочи пета? Ау, не знам, не е најавено уште ништо. Најавена е бе или Мислам, не? Најавена е, ама нема трейлери и такви работи. Нема? Не. Ја, на пример, истото ми се деси мене со Stranger Things. Првата и втората сезона ги бинџав, брат. Не може тоа се гледа, брат, онака инстант. Тоа е магија од серија. Крај на годинава ова искача Squid Game сезона 2, пуштија пред некој ден ново трейлерче, тоест тизерче, ама Stranger Things нема нешто најави за следна сезона. Ама мислам дека више too much ќе биде, може би Ама знам нешто, не, уствари, пета ова, мислам дека ќе ја делат на два дела или четвртата. Па, кој знае колку, брат. Она Karate Kid, брат, на три дела го поделија. Squid Games сигурно на два дела ќе го делат. Ме не се, но тоа многу ме нервира, брат. Ама не, ја, еве, брат, деца на више пораснаа, бе, ова знам дека треба да е последна сезона. Ама, брат, више Кравата го има. тупеа, го тупеа, го тупеа, од кога ја чекаме петта сезона? Значи, кравата има многу млеко, не. Абе, нека има И вака. кравата, И вака, ама Петро, ај шо, смени на мене. има ли нешто друго од Ај, вака. Stranger Things, брат? Ај, вака кравата. Абе, јасно ми е тоа. Има ли нешто друго од Stranger Things у моментов? Добро, за гледање. Не, не, од Stranger Things, А, не, од тој не, не. Е, па шо музат, брат? Ништо не музат. Добро, па нови сезони. И шо Има чекаме пет ние сезони. Музење, да. Не е музењето, музење, дур чекам Може ја да завршат со пета сезона да ми пуштат некој анимиран клуб. Ама може да завршат четврта сезона. Четврта сезона има многу добар крај. Ја не би да продолжил на пета сезона, искрено. Зашо? Не, Не. бе, треба да се Не знам, реши. добар крај ми има. Таму се вратија, не заебавај се. Односно, да, е па Треба да Само чекам Stranger Things, нема да го вратат нормално, ама да го вратат мојот омилен карактер, Барбара. Смирнов. Не, како Ау, тој. Не е, тој, тој, ој. Не, како се викаше водка? Смирнов беше ли го вика или? Така не. Или некој друг вид на водка? Така, така. Некој вид на водка. Значи тој карактер ми беше омилен. Пецо, не се пушта пак или? Добро, може, мој, мој, мој. Чекај, седмица или осмица ќе идеме? Што сакаш да збориме? Ајде осмица, па седмица ќе идеме. Шо е работа? Ништо. На седмица да идеме? Да, бе, да, ајде, еве ти. Не е тоа, брат. Не е тоа. А, не, извини. Кај вака сега, чекај сега, стој малце. Вака, пред две недели, три, да бе, земи го, извади го таму. Полека, полека. Пред да си влегува, две недели се одржа промоцијата на 9G. Малце, знаеш што не ми се свиѓа, шо ова што мешаме натаму, наваму, ама не, не, не. Ако бе по цел, чекај, никам да ми се гледа фаца, пај. Се деси девет животи на Тонио Сан, Антонио Арангеловиќ. Така беше, така Да. беше. Јас си поминав на промоција топ, а у исто и со автограм, и со све, и со сите салтанати, и се сликавме, си поминавме одлично. Треба да ни дојде и у емисија, ќе се договориме која ќе биде тоа. Не знам, Марио, ти? Абе, ова е дело што мислам да го имам почнато одма после ова, некои мали нешта. Па и кориците му се И кориците се исти, све исто. Неговиот стил на цртање, девет животи, што многу е интересна приказната што е Ја не го прочитав, да, ти Нема да ја раскажам, ама всушност е поврзана со мачки, нели, мачките имаат девет животи, Да. У стрипот има девет приказни, ајде да не откривам што уште девет работи има, ама чекај вака. Ама целата поента е свртена на девет работи, ти текнува. И добра приказна која што е наменета, не е толку наменета за нас како читатели, повише наменета е за негови Колку што знам, за тинејџери е као. За тинејџери, специфично луѓе кои што се негови студенти, бидејќи Антонио Арангеловиќ, нели, е професор на факултет по уметност, по цртање, такви работи, и овој стрип е некако многу наменет за него, затоа целите приказни се тинејџерски, приказни од животот. И всушност приказната е еден мачор кој што се вика Дежаву, многу добро име, го гледа едноставно светот на негов начин. Например, светот му е сив, како што е, нели, целиот стрип, но он сака да го гледа светот на негов начин со тоа што сите сака животни да бидат у неговиот свет и начин на гледање. Така почнува и целата прича, што има една девојка што многу ја свиѓа, може би не му се допаѓа како личи, ама он ја замислува како лисица. И знаеш, она приказната тинејџерите, еве мои генерации кои што моментално живеат буквално, што би кажал јас, може би некои не се пронаоѓаат во овој свет едноставно и сакаат едноставно поубав живот, поразличен начин да го гледаат све ова сивило, посебно у Скопје ако живееш, цел град е сивило, брате, зашто да гледам сивило кога можам на мој начин да си гледам бои? И тоа у глобала би кажал за овој стрип, би ти предложил да ја читаш. Не знам како, знаеш како, ти си малце, сега да не те навредам, ама пак си у години, постар си, не си више тинејџер, ама дали ти би се навратил на моментите ти кога беше тинејџер, дали ти си поминувал низ работи како што Дежаву поминувал низ? Па не знам, треба да видам што Кога ќе можеш, многу е лесен за читање, тоа е многу добро. Знам, не, у план ми е да го прочитам, само треба да најдам време и Промоцијата, искрено, кога бевме и ја и ти, ајде да го вратиме. Тоа сигурно ќе ми падне, ама нема врска. Се смее Пецо се. Значи, убаво го наместив, Пецо, те молам, види го. Пази, ќе го бутнеш, брат, дека не се мести така. Добро, остај го. Абе, добра промоција имаш, искрено. Малце ми беше досадно, искрено. Можеше поише работи да има. Ама то промоција на стрип, така. Не, супер си помина. Одлично. Имаше дружба, имаше пиво. Мислам, тоа, бе, брат, па сочот јачменче. Па што треба за промоција друго? Стрипот може да се најде во Е, као беше? Не, Џамен, не ми текнува сега. Во една друга книжара што продаваат стрипови, која се вика, не е у Бункер, не знам сѐ уште дали го има у Бункер, но книжарницата се вика Чудна шума. Чудна шума продаваат стрипови? Они се само за алтернативни стрипови. Чисто алтернатива. Не сум бил, искрено, одамна ги знам Треба да идам. Ја искрено Чудна шума одамна ги знам. А кај е? Не знам, искрено не ни знам кај е. Сам Поштовање до Чудна шума, ама као стварно не знам кај сте. Треба да ги викнеме на гости. Ќе ги викнеме на гости, не знам. Ќе, окей, нема везе. И тоа. И тоа. Вака сега, во сабота, така? Сабота, 5 Сабота! октомври. Се одржува Warhammer 40K Space Marine 2 промоција! Каде што? Дебели гикови! Ќе водат панел дискусија! Така беше! Тррр, бш. У ствари, едната половина од Дебели гикови ќе води панел дискусија, а другата ќе удојрам. Ако сакате да се дружите со овој Не, не тој, тој нема да е таму. Со овој дебел гик, ќе бидам таму. Ќе води панел дискусија, што ќе биде многу добро, искрено, ќе зборат за Ќе се збори за Warhammer, за Warhammer, за универзумот. Ќе се игра Warhammer, ќе се сликаме, ќе се дружиме, тој што сака да си ја набави, ќе може да си ја набави во Анхоч. Warhammer Space Marines двојка. Двојката, да, да, да. И играта е Парталикс, како што искочи топ. Oh, yeah. Така да, дечки, ве чекам. Значи да кажеме, 5 октомври, 5 октомври во Ramstore Mall, да, Анхоч Discovery, во 17:30. Во 17:30, дечко, според мене, гикот. Значи, јас сум дебелиот, он е гикот. Гикот ќе има панел дискусија со Рики и со останата екипа. Да, со дечките од Воен Воен Чекич. Значи да ги поздравиме Воен Чекич, Комикс МК, Анхоч, Гоблин, Гоблин, сите ќе Индиум, Индиум Плей, сите ќе бидеме Дебели гикови. На едно место, така да ќе биде интересно, дечки, дојдете, да си, ако сакате да се запознаете со светот на Warhammer. Warhammer, тоа многу е, многу е, тоа е, тоа е многу, значи, ја најјака случка ми се има десено со Рики која ми раскажуваше за Warhammer универзум. И они си зборат луѓе што го знаат универзумот. Ја вака седнав, брат, ги слушам, што зборат овие, брат, ама многу јако. Пошто Рики, брат, кога раскажува приказна, знае да те влезе овде вака, да те мава у глава. Почна да раскажува, вика, а знаете ли дека во универзумот на Warhammer ги има и Кирил и Методи, кои што се не знам какви поколеници, не знам, онакви ширачи на некоја си не знам што. Сам глупа ја да го раскажам, пошто Рики го знае све, ја не знам ништо. Рики ќе си го каже тоа. Рики ќе си го каже тоа таму. Значи, Ramstore Mall, Анхоч Discovery, 17:30, дебелите гикови нормално дека ќе бидат таму, ама само ќе бидат гикови, дебелиот нема да биде таму, пошто Не, бе, нека дојдат, болен, па може болен ќе бидам. Ќе не изненадиме, од кај да знаеме, не знам. Who knows? Never let them. Да, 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 да. После се, ајде, вака, браче, ја дека летово имав малце поише време и многу почнав да гемам и два пати го изгоре. Два пати го прегорев сонито, два пати ми јави overheat. Но искочи дека у сега треба, да. И PlayStation има State of Play се викаше тоа што Да, има? Секој месец. А, така. И месецов најавија, бога ми, многу Фала Богу, више. УПМ. PlayStation 5 Pro го најавија, го најавија. Колку пари? Колку пари? Hell is Us. Чекај, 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 колку пари е? Чекај, тоа, Колку пари е? Вака се договоривме за PlayStation, ќе правиме муабет со вици. Колку пари е? Не, не правам. Колку пари е? Не знам. 800? Не знам. Евро? Добро. Hell is Us, некоја, значи, Hell is Us, таква игра која ја видов, брат, што мислев дека не знам што е, брат. Дали е, како се викаше, Souls. Souls-like игра, дали не е Souls-like игра, дали е хорор Souls-like игра. Абе, Мене многу ме потсеќа што Souls денеска е најпопуларен жанр и секој сака да прави Souls игри. Ја не можам да играм. Добро, нема везе, тоа е сепак. Не знам, не сум пробал, можда Да, бе, да. ако пробам ќе ми се свиѓа, ама као што ми збореле That's what she said. сите. Што да не? Ништо. Цуцни си, цуцни си. Луѓето се многу инспирирани од игри на Коджима, пошто многу е вајбот таков, брат, Хидео Коджима вајб. И сите сакаат Souls игри, ако ги споиш двете, брат, искача многу добро. Е, сега не заборави дека ова е трейлер и дека може на крај да испадне бучкуруш, ама не изгледа дека ќе испадне бучкуруш и ќе биде нешто многу добро. Пошто ние сме пеколо. Ние сме Данте Алигиери у пеколо. Многу јака игра ми се. Леле, која игра не ја пишавме? Која? Ghost of Yoti беше? Йоти, Йотеј. Јотеј. Да, бе, ствар. Пецо, иди на YouTube Ghost of Yotei пиши. Леле, брат, тоа што ќе биде. Страшно. Ау, дечко. Абе, Ghost of Tsushima, околу 300 години После тоа. После, мислам дека причата е некоја си женска, слушнала за приказната на духот, и сега зашто и она да не биде духот, и она ќе биде духот. Ама со, Не, бе. Ама пази, со две катани. Што е подобро од една катана? Две катани. Не бе, брат, значи играва ќе биде најискрено, чекам да земам некој добар Трейлер, леле, трейлер, брат. телевизор дома и И ја сега ќе земам, ја морам да земам телевизор. Ја барам. Само да Јас сум, значи. Добро. Да бе, Пецо, еве го, сега ќе ти го пратив на ФБ. Абе, со Пецо ли се на ФБ? Е, јас сум потреба по добар телевизор. Кој има коментари, ама да не е многу скуп. Ама да е Не, добар. Ја дефинитивно, ја чекам да ми рикне мојот за да земам, ама Тоа е најгодно. нема да дочекам, брат, дека играва, добро, додека да искочи, ја ќе имам, ама сакам да изиграм Ghost of Tsushima, Не, уште, изиграна. не, А, добро, изиграна ми. Уште еднаш, ама со side mission, со све, брат. Completionist, платинум да си фатиш. Не бе, платинум, бро, нема шанси тоа. Добро, да, тоа глупости, има треба лисици и, Не можам и да се сега, тоа соблакаш не гол, можам. да се бањаш треба гол. Да, Ја тоа жена ти ја го ни еден платинум до сега немам собрано, така да не планирам. Ја тоа ми е, почна, брат, тоа ми многу е замарање. Мачно, бе, многу е мачно. Јас се курчев, абе, јас сакам дигитални колекторси, не знам што, платинум ќе соберам. Ајде, Не бе, брат. Јас ја изиграв на main story само. Добро, cool. Битно. Има и некој side као missions ги Да бе, мораш, мораш. терав, ама не, нема везе. И сега, брат, колку ми се играше Ghost of Tsushima да ја пуштам пак, ама сакам 4K телевизор, брат, некој да го жбрцам тоа Sony, тоа да корне, по линијата, по линијата, брат. Да, да. Посебно кога пречи. Со ветарот кога те води. Страшно, страшно добро. И кога видов дека втор дел ќе извадат, леле, мора што сакам ја пред Нова година ќе земам изгледа телевизор, ги чекам да паднат малце за Нова година да попусти ќе има. Ајде. Ајде, ајде, ајде. Уј, ду, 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 ду. Абе, види, мене знаеш што ми се свиѓа? Не направија Ghost of Tsushima 2. Па еве ти, ова е. Не, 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 не ме сваќаш. Нема двојка. Не, не е да. Продолжение, да, да, не е Джин сосема Секај, друга не е прича. Губив вујко ми, па и сега пак Сега ќе убивам. Не, браче. Сосема 300, друга. 300 years later, некоја девојка од, не знам како се, од Јотеј, тоест не се вика Јотеј. Ама и пушка има. Пушка, два мача Да. и вук. И вук. И да. вук има, брат. И вук има. Овој Леле, што што имаше? ги Овој имаше една лисица. Ништо, брат, нема. Една лисица му покажуваше, го водеше натаму Ама на опа. ова има вук што ќе можеш да го контролираш да напаѓа за тебе. Стварно? Сигурно. Иде. Ајде, гризни го за брат. 100% ќе биде тоа. Ја мислам дека тоа ќе биде поише Абе, знаеш као како ќе биде Ratchet и Clank, брат? Си играл Ratchet и Clank? Не. Добро, со Clank кога можеш. Не бе, God of War. А, со Е, детево, God of War, скроз ќе биде. Као Сине, викаше? сине Атреус. Е. Сине, ајде пуца, ајде то, чак, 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 чак. Е, па исто ќе биде ова. Овде ќе биде, Викаш? ајде, 100%, брат. Не го покажа туку така вучето. Како да се вика вучето? Да не ќе биде, чекај малце, да Да не ќе ти биде као Enemy дека ти текнува во Ghostов. Имаше вокали, ама не, ова ги има научено, се гледа, брат. Не, Да. не застана она намерно со двата мача и со вукот до нејзе излезе као, уф, јас сум тука најјак. Ја, мислам, знаеш како ќе, 100%. Сега ќе ја раскажам приказната. И, како ја се вика таа, и кажа име, ама не се сеќавам. Нема везе, бе. Слушнала за некој еп, не е приказна, нормално еп, што се десил пред 300 години, за некој си непознат дух, што бил на Цушима, ги утепал монголците, ова она. Се нејзе пак ја напаѓаат и она сака да се одбрани. 100% ќе најде некој повреден волк што ќе го спаси, па тука ќе има романтични сцени и како го Па ќе се спои со Точно. Спиритуално ќе се Спиритуално, спои нормално. со Како волкот, Джин дека Секај што го бираше коњот кога му кажеш, сакам да се викам, да се вика Shadow, не знам како беа сите имиња, Да, Shadow тоа секој као беше тоа кога медитираш, кое Да, кое да. животно ќе го видиш, тоа животно е твојот, не знам, таму е, па на ова, тоа е волко. Волко. Ждк бк. Sucker Punch се легенди за игри, брат. Ова зашо ќе биде, брат, има Е, знаеш што сакам да те прашам, ова овде, што е чудово? Кое да видам? Нешто Децима? Да, као да го имам ја видено на нешто друго. Чекај да збори, зашто ќе Да, не, ма везе, Ghost of Йотреј, Јобмеј, Јотеј. Јобреј, Јодреј, нема везе, како и да е, играта ќе си дзенза, братче, и ќе се игра во 4K, ама нема да се игра одма чим ќе искочи. Нема везе. Покажи што зборевме, сега ќе ти објаснам што е тоа. Зборевме Не, не, за не. Horizon зборевме. Да. Така се вика За Децима овде нешто. Така се вика енџинот на кој што го користи за Horizon. Аха, аха, Енџинот, така аха, се вика, аха, аха. готово. А дали е тој истиот енџин со енџинот на Death Stranding? Не. Не. Коджима си има свој. Коджима има, брат, made by Kojima, produced by Kojima. Не, бе, као, Не е као исто. Да, као да го видов. Не, не. Добро, Чекај, нема везе. збори. Нема везе. Него, шо ми се деси? А, да, управо си. Исто, Така? Да, истиот енџин. Го имам ја видено, Исто, ти Децима, кажам. сега го преведов. Кога и се изненади, викам, и чека ова као познат. Енџинот, брат, некој open source, мислам, не е open source, го плаќаат сигурно кој знае колку милиарди. Муабетот ми е. Многу, еве, и ја имам и Шогун серијава, ја имаме Ghost of Tsushima, Ghost of Yotei, Assassin's Creed Shadows е исто. Све, брат, све. Значи, многу има ствари со Јапан поврзани у последно, Last Ronin, но у последно време многу ствари има поврзани со Јапан, брат. Јако Или е, бе, мене ми се јако е. чини, Не, така? не, управо си, ама Така е. Посебно еве Шогун на Емис излезе. Шогун искина, брат. 18 Искина, брат. награди. Искина, ја 18. срам ми е да кажам дека уште ја немам гледано, ама ќе ја немам време, јеби га. Немам ни тоа ја. е, не можам, извинете, драги гледачи, ама не можам све да гледам. Нема се, нема време, како не. Не можам да гледам, а знам дека серијата е партали, ја ќе си ја оваквам, ќе си ја Види, ќе ја гледам на раат. Чекај, таа Шогун, оу, ја имам сега, бе, да си знаете. Disney Plus ви е 2,5 евра наредни три месеци, месечно. Чити се. Ја си вечер плаќам, брат, гледам Шогун. Ја си ставив 2,5 Готово, вечер плаќам. евра месечно, ама ќе откажам. Па не го гледам, брат, што гледаш Шогуни. 18 награди на Емис. Види, Емис у глобала ти е бубамара, мора секој да добие награда. Затоа Шогун ги освои сите и после кога дојде ред The Bear да освојува награди, освојуваше награди за све можно комедија. The Bear не е ни К од комедија. Е, тоа, ја кога глумецот кога го гледам, многу ми личи као да е комедија, да е серијал. Пошто како млад има многу комедија серија. Ама и таква и филмови. мутава фаца е, бе, брат. Ама да, ама серијата не е. Мутава Да, фаца ама некој целата серија е, брат, тешка психолошка драма. И цела серија добива награди за комедија. Причина, како што кажав, бубамара манифестација, мора сите да добијат награди, какви и да се. Многу беше глупо, искрено, ама окей, сите земаа, детекнува. И за актери, и за Добро, бе, споредни актери, и за Нема Иначе, везе шо. Пишавме The Bear сезона 3, брат. Чекај, бе, јас од првим чим сме кај игрите. Да си кажам, прееска ја, не, вчера ја инсталирав, прееска ја почнав да играм Death Stranding. Лала, дечко, лала, добре дојде. Имам до сега изиграно, не знам, 2-3 сати. Чекај, извини, ти еднаш ја почна или никад не ја почна? Не, ова ми е Добро, браво. Одлично. Се мислам дали да ја продолжувам поради тоа што 4K мора телевизор за играта. Се мислам дали да ја продолжувам или да не ја продолжувам. Да ставиме, бе, едно, ако да ни донира за да си купиме по еден 4K телевизор, да. Кој што сака, нека дојде, значи, умотне, нека ни даде пари. Овде, ќе, овде. Знаеш дека кај некои познати, као кај некои познати наши подкастери, како што имаат низ целиот подкаст кој што го тераат уживо, овде вака да пишува за два телевизора. За два 4K телевизори. Телевизори. Да. Не мора да се скапи. Нека се до 30, ајде. Точно. 1000 евра, 1000 евра. Фино. 1000 евра, кој ќе ни даде, ќе му бидеме вечно благодарни. Значи, супер чат, три телевизори, 1500 евра е голот. Три телевизори идеме. Пошто и Пецо побара еден. Не еден, не два, три телевизори сакам ја. Чекај, само да се извинам на Пецо. Пецо, ја имам, како се вика сега? FIFA 25-ка, требаше да ти го донесам плеката да ја плескаш тука. Да ти го донесам плеката. Следната емисија ти носам. Ама ако ме донесам, па ќе си нема да имаме емисија, брат. Ќе си рече. Муабетот ми е Death Stranding, да ја Ама мора да направиме донација, извини. Death Stranding ја почнав, тоа е ненормално, не знам. Знаеш што ми е збунка? Може. Што? Да, бе, да, слободно, слободно. Не, знаеш не како прашувај ти, гледаш дека муабет имаме, ти тере си таму. Графика ненормално добра, страшно, значи, страшно, брат. Парта ли е? Глумци не, брат. А, да, тоа не се збори. Норман Ридус, Знаеш што ме чуди само? Уште сум на почеток, причата ми е таква некако чудна ми е, брат. Не знам. Да, да, да. Не, знаеш што е чудна? Пошто играта не те зима, не те фаќа за раченце, ајде сега да си идеме по полињата, ајде, и да ти ја раскажува. Туку ти мора со Норман Ридус и со бебенцето што си го носи тука вака на срце, имам тетовирано едно бебе. Не сватив, бебето тоа. Добро? Му помага на таквото тоа што е овде за да му ги покаже кај се тие што лебдат. Дека он не ги гледа. Не, многу спойлер ќе ти направам така. Мора да доживееш. Океј. Не сакам, не баш за Океј, океј, океј. И сам си се возиш со кутии на тебе, со бебе, тоа едно друго. И брат, многу луѓе кои ја играат Death Stranding на почеток се: „Дај бе, ова moving симулаторов, што е ова бе, дајте ми квест, дајте ми нешто.“ Ама брат, кога ќе почнеш едно 3, 4, 5, 6 сати, викаш: „Абе, јеботе, moving симулатор, ама прича Многу ми се свиѓаше што има скалички, па јаженце, па јаже да се качиш горе, па можеш по истиот пат да се вратиш, или можеш од околу да идеш. Све што сакаш. И причата е, уште не сум ја Не, бе, ти 1% не си видел од причата, бе. 7% сум од играта, бе. Имам уште за. Кажи му, бе, тоа неле, Не, знаеш 1%. 7% сум, бе, баре. Него Не толку, чекај. Не толку, Волку. Не толку, туку толку посто си од играта. Муабетот ми е, ја знаеш дека малце каснам со игрите, а не се ни замарам, баш ми е убаво. Игрите на Коџима, брат, и за 100 години да ги играш ќе се најлудото нешто. Е, кои се други игри на Metal Gear fucking Solid. И таа е на Коџима? Тоа е све на Коџима. Пред да Друго? Пред да му го шибнат во анус, а.к.а. Konami. Има неколку Коџима, има Silent Hill од Леле, Silent Hill мора да играм двојката сега што ќе искочи, брат. Поздрав до Симон кој што беше на Tokyo Game Show и ставаше на стори од Токио каков е панелот на Silent Hill 2. Леле, брат. Silent Hill мора да изиграм таа игра. Брат, дали ќе ни стигне буџетот нас од 2025 за игри? Не, ја готово, брат, ја више, Кажи ми ти. Ја картичката више си ја Направи тинг, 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 тинг. Не, си резервирав едно 5000 евра за сите игри. Шо ќе правиме, брат, знаеш шо мислам ја? Сите ги најавуваат за 2025, ама многу од нив ќе одложат. Не. Вака ќе биде. Сите ќе излезат 2025, квартал 1 и 2. Од септември, сите до декември. Ама сите бегаат од GTA 6. Е, па тоа, значи, сите ќе се набутаат до август. До август све ќе има. GTA 6 кога ќе Септември. Значи, кажано си е. Значи, не знам која игра не, слушај, сите шпекулираат, нема да биде септември, вака така. Чим извршниот директор искача, дечки, не се фурете, искача у септември, мислам, како се вика тоа? Не отом, туку пред Holidays, како се вика? Добро, не е битно, септември, не се фурете, у септември ќе излезе. Сите можни ќе ги забутаа сите нивни игри ќе ги испукаат пред GTA. И ќе не знаеш што да си игра и сите ќе имаат ужасни критики и после, еј, па, шо ќе правиме? Зашо да имаат ужасни критики, да, бре? Па сите нема да доиграш. Ќе почнеш едно, Death Stranding, Death Stranding 2, сега многу јако Коџима излезе вчера. 30, 40. 30, 40 проценти му е готово, а вика, морам да ја направам до 2025-та. А трейлерот за двојката, брату. Не знам, не, дефинитивно. Ти кога ќе влезеш? Знаеш што ќе направам ја? Нема да купам ни една игра до GTA 6, ќе соберам пари за GTA 6 и GTA 6 ќе си ја земам. Преордер ќе ја направам, ама на дигитална, нема да ја земам на хард копи. Па ќе се игра и GTA 6, да. Не, да ќе се игра. Не, да ќе се игра, ако треба ќе лупнам 100 евра, море. Да ти кажам добри игри за 2025-та. Многу е, ајде, збори, пукај. Е, Monster Hunter Wilds, тоа ти не си го играл никогаш сигурно, ама ќе биде многу јако. The First Berserker Khazan, и тоа е едно Souls-like, ама многу со еден дечко со долга бела коса, многу црнило, многу такви работи. Добро. Doom, The Dark Ages. Doom го прават во праисторија, што е најголема желба на Мијазаки, на Хидетека Мијазаки да направи Souls-like игра во праисторија. Metal Gear Solid, Snake Eater, сите игри ги ремастеруваат. GTA 6, Crimson Desert, тоа ќе биде најјако, Fable нова прават, Judas, Marvel 1943. Еј, тоа ми изгледа дека ќе биде многу Marvel? Интересно, да. Marvelот е една од игрите што ги прават на Unreal Engine 5 и изгледа фантастично. Според трейлерот што го гледав, тоа ми изгледаше дека ќе биде многу добра игра. Gaming porn, брат, буквална смисла. Dune Awakening, Dune, како се вика, MMO, Hell is Us твојата, Silent Hill двојка треба да чекај, има, има. Хидео Коџима прави уште една игра, се вика Odd, со овој режисерот на Smile, Us, не, не на, оној Smile двојка ќе има, бе. Да, да, и добро, чекај, како се викаше оној црнецот што излезе од тоа дуото комедијата? Ау, не знам. Тој и Us што ги правеше, Не, не, тие психолошки филмови што ја не му ги разбирам многу. И Us е многу добар филм. Е, па, режисерот го прави со Коџима. 20 најјаки фраери моментално прават игра. Што има друго? Crazy Taxi ќе има нова. У глобала премногу игри ќе има. Што има друго? Perfect Dark. 2025-та, брат, и Blade, што не знам дали ќе излезе. Light No Fire, што е Nightmare, My Little Nightmare тројка, мислам дека и тоа ќе искача. Чекај, има ли уште нешто? Е, едно прашање, што ми се деси, брат? Ајде. NBA 2K24. 20 или 5. 24. Добро. И имаше на овакво за екстра да PlayStation Plus во каталог да можеш да си ја земеш фри. Аха, ми раскажуваш, ама те му раскажи. Ја зема фри, ја зема фри. Си ја стави во library и кога сакав да ја инсталирам, ме тера да платам, брат, не знам. Ама после време сакав да инсталирам и а истото се деси и со Gran Turismo ли беше? Не знам. Прочитав на тоа дека као истекува, ова ти истекла на не знам кој као датум, ако не ја инсталираш до тогаш треба да ја платиш. Е, па траело некој било тој. Не е да траел целата игра, ама ако ти Да бе, траело само колку може да играш. Не, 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 Па не. Два, нема везе. Шо тоа бе? Шо си го клаткаш, ќе го расипиш, море? Скапите е овој, затоа. Да, бе, Овој не се расипува. Мишо, шо да кажеме друго? Ќе завршуваме? Па не знам, е, да. Пецо, колку сме, бе? Па добро, за почеток. Ајде уште завршни фази на Не, дај, чекај, имаме, малце. Чекај, бе, чекај, чекај. ЛОТР? А? ЛОТР, сакаш да збориме? Rings of Power. Не ја гледав ни првата сезона, ни втората. Еве, ја ќе зборам како Многу викаат дека втората е многу боле од првата. Вака, ја ќе објаснам како голем фан на Lord of the Rings универзумот. Првата сезона беше у буквални зборови тешко ѓубре, што не се гледаше, што не можеш да ја поднесеш. И започна втора сезона. Првата епизода вози многу добро. Као не знам што се деси, ама е многу забавно првата епизода, втората сезона да ја гледаш. И после во втората епизода наслега пак иде down. Баш у моментот кога си реков, yes, идеме, ќе биде добро, и си као, fuck it, не иде добро, брат. Значи, досаден е начинот на раскажување, брат. Како, не знам, како некој глуп човек да дошол и да раскажува Lord of the Rings универзум, што до сега никогаш не си го видел на големо платно, што би се рекло, или на вашите мали екрани. Само си го видел во книги, да си го прочитал во книги и не знае да ти го раскаже. Значи, мене, искрено, мене за Lord of the Rings, Rings of Power, ми треба некој фраер како Рики, да дојде, да седне. Ами објасни. Дечки, ајде, так, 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 так. Шо е работата? Овде доаѓа некој брат како мене, што никогаш не ги ни читал ни тие книги, не толку запознаен со универзумот, и да проба да раскаже приказна. Како ја, на пример, еве сега што ти раскажувам тебе втора сезона. Ја не знам да ти ја раскажам, пошто ми е досадно. А, нели требаше сега да и, тоест требаше. У преговори се за Hand of Gollum да прават нешто така, или имаше игра Hand of Gollum? Имаше игра, се вика Голум за Не, не, ова беше баш The Hand of Gollum. Треба Као наводно ќе прават филм. Е. Зошто? Зашто бе ти? Абе, Голум, брат! Ама не е само за Голум. The Hand of Gollum. Причата е, не знам дали знаеш, а овој што е, кажи го бе, Кинг Артур да го евам, не знам како се викаше. Не. Со Гандалф, Арагон, Арагон. Со Арагон и Гандалф ќе идат да го бараат Голум, дека Голум уствари е фатен од страна на О. Добро. На отија звизда е на ова тука со нинџа желкана. Добро и? И тоа е причата, брат. Многу ќе биде добро. Ја мислам дека А кој глумците глуми ги Арагон? Е, мислам дека се во преговори за истите глумци. Не знам. Не, не, бе, све се прави, бе, седи, па и ти мртви ги оживуваат на телевизија, ги прават отсутна младост, не па нив да. Не, види, Вито, актерот на Арагон, он е актериште, брат, и ја радо би да го гледам уште, дури не рокне како го глуми Арагон, пошто ми е дефинитивно еден од омилени глумци, пошто глуми во еден од моите омилени филмови што се вика Green Book. Али Гандалф, брат, ќе ми рокне, бе, како се вика актеров? Иан Иан Макгрегор. Иан Макгрегор. Така беше, не знам, не знам. Ќе ми рокне на снимање, брат. Меклин, бе. Да. Не. Зашо, бе, не, бе, таман стар, таман ќе си биде. Овој го глумеше и Магнито. Ќе биде, ќе биде. Ако е истата екипа, мислам дека ќе направат нешто добро. Дај Боже, мислам. Еј, ама Кажи бе. Анимираното Lord of the Rings, Рохан, како се вика? Еј, тоа на Netflix е така? Ха, брат. Тоа ја мислам дека ќе биде добро. Тоа ќе биде лудило. Тоа да има, не, тоа да има и најглупа прича, стилот, брат, на цртање, онака. Не, брат, тоа сакам да го видам од Од блиску, да го помирисам. Сакам да го видам Камерон, Джеймс Камерон ли бе, не бе, од кој бе? О, не. Режисер кој беше на Lord of the Rings, да. А, Питер Џексон. Е, од него. Не знам, Болбо, не, не, не. Па не, мислев за анимираното ми збориш. Не, не. Сакам да видам Джеймс Камерон. Причата од него направена, ама не као што ги направи Хобит, брат, све CGI, да корне, да овако, туку као што ги направи Lord of the Rings, брат. Е, така сакам да го видам ова за Рохан. Ја и ти сме го правеле ова одамна муабетов. Разликата 2001 Lord of the Rings и разликата 2000 која е, 12-та, не знам, Хобитот. Нема везе. Колку е ова од пред 25 години, што се вика, колку е подобро и сега денеска да го гледаш, отколку ова ново говно. Знаеш, поради што е тоа, дека овие старите, барем ја мислам така, Lord of the Rings, немаат употребувано нешто многу CGI. Не, добро, па не го гледаш на маските. Карпите, едино замоците, тие може да се CGI, да, тие се CGI. Па не се ни тие CGI, бе, правени се онака мали модели. Стварно? Мислам дека да, мали модели, она камера на кога ја имаш. Да, бе, да, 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 да. Тоа се техники, брат, тоа се Нема везе. режисерски техники. Муабетот ми е колку поубаво изгледа маска која ќе му, ама добра маска. Добра, е тоа, добра, ма не, добра маска. Не Power Rangers маска. Зашо би, тие се топ? Абе, да, тие ги обожавам. Искрено, Power Rangers, брат, ги обожавам, пошто се она пластиката ја гледаш како е моделирана. Power Rangers е Go, go, Power Ranger! Чип ствари, ефтини ствари за деца да се јачаат, брат. А колку сезони, брат, има. Не сезони, имаш ти Power Rangers, Power Rangers Dino, не знам таму шо, Power Rangers не знам шо, Односно, да, Mighty Morphin Power Rangers. Имаш серии со милиарда сезони. То... Кои ти се омилени? No, не знам, брат. Дино, брат. Дино, пошто наједен. Не, бе, ја класикана ги сакав, оние филми имаше. Филмот, знаеш дека е добар. Со слонот, со тие ги сакам ја, за други ми се така. Абе, супер е Power Rangers, нека трае уште 100 години. Power Rangers е Power Rangers. Rest in peace, оној што умре, главниот Rangers. Муабетот ми е, тогаш имало CGI, ама не се користело толку многу како што го убаци у Хобит. И у Хобит, брат, толку не... И, брат, значи, чекај малце, бе. Ај, изnerвирај се. Една ствар. Ајде. Тоа се деси и у Lord of the Rings. Прстенот треба да се однесе во Мордор, така се? Добро, ајде. Така? Да. Овој, бе, за Гандалф не можеше да ги викне оние птици, не, да дојат да го земат Фродо, да го однесат таму, тоест не ни мораше да влага он у Мордор, да го џитне само прстенот, овака, овака, да го џитнеш и ајде, здравје, вака да му направи, чекај, ај вака да му не. Да го пукне. Не знам како му направи, ама и 10 минути филм и крај, да. И истото и со Хобит, нели ги спасија тоа птици, не ги зема, ги дигне и ги оставија на една карпа. Значи, и си продуја. Абе, земи, однеси го човекот кај што треба, го однесеш и чао на муабетот, да. Ова ти го сечам на Reels, за да го објавам сегде, да ги добиеш највише коментари, така добиеме гледаност. Пошто ова е најтешката дебата за Lord of the Rings, што трае 25 години, брат. Не може да направат на прстенот, мора Да, Фродо да се качува, иде па Сем да биде брда и планини за да го уништи Гандалф да умре, за да стане Гандалф the White, Арагорн да стане најголем фраер, ама тоа е, брат, the journey, the friendship, the fellowship. Слушај, значи, филмовите ги обожавам, ама е, има некои ствари што кога ќе размислиш малце подетално, може да го плукне. Доста ме плукаше прееска, да се лом напред жива вода стрипови. Е, извини, Кантана или што е ова? Ван. Муабетот ми е, филмовите може да траат пола сат, брат. Може 10 минути да траат. Не, бе, да ги Питер Џексон, шорт филм. Така. Добива Оскар, 20 Оскари за шорт филм. За шорт филм, за шорт, дека е го За некоја птица направила. Е, абе, види го, не плукај, да. Го зима вака, брат, и овој е, так, и толку, толку од прстенот, ојде, јава на све. Directed by Peter Jackson. Иан Маккелен. Ја, и тоа, брат, не знам. Не, шала на страна, чекам некој добар. Да. Чекам нешто добро да искочи од Lord of the Rings, брат. Мене не ми е јасно. Има, бе, знаеш дали има стрипови нешто со Lord of the Rings? Сигурно има, сигурно. Викаш? 100%. Чекаме. Абе, колку книги. Еј, кога бев во Америка, најдов многу Lord of the Rings книги, ама многу беа скапи. Има, брат, ама не, сега бара, бе, молам. Многу Значи, сега бара стрипови, значи, многу стари биле стриповите. Да, не, ова може да се провери малце подетално. Ништо, ќе завршуваме, значи да кажеме најава на гостин имаме овде нешто. Е, па таман завршивме со Lord of the Rings. Таман завршивме со Lord of the Rings, следен гостин, мислам, прв гостин во втора сезона кој што треба да ни дојде е, сега ќе слика да ставиме, ама Полиграматон, дечкото што е екстремно голем фан на Па со Толкин. него ќе го правиме муабетот за птиците, бе. Чекај, ај, Пецо. За птичките. Со него ќе се доплакам уште малце. Плукај, ама на страна те молам, бе. Човекот е многу голем фан и на Толкин и на Ловкрафт. На Ловкрафт до сега му има преведено две книги, втората му излезе сега пред неполна недела, затоа ќе го викнеме. Но има многу добри преводи и на стрипови. The Killing Joke го има преведено, што ми се свиѓа, многу е добро, не е На official. македонски. Не е official. Може да стане. Ама може да стане, дај Боже да стане, значи стрипот ја го прочитав дигитално, го има и фри е да се симне. Да. Тоа он ќе каже кај кога ќе дојде као гостин. Стрипот е баш онака сленгови си користи, не е официјален, не е нешто, баш со пцуење, со сленгови, со Проклетство, оди по ѓаволите. Значи баш си е као што треба. Полиграматон Никола Кузмановски, за поофицијално да биде. Можеби ќе го сокриеме со овие тука пак, ама не сме сигурни. Не, бе, ако дојде. Сакам да ги бутнам, Жимо, сакам да ги бутнам. Не бе, серимира. Да направиме малце шоу. Не, не. Како и да е, он треба да ни биде прв гост, мислам дека е договорен, така да би било многу интересно. Не, он е договорен, сега ако нешто искочи да не може да дојде сега, тоа е, да сме здрави и живи, ама би требало. Ќе имаме многу добар муабет. Потврди да ќе да. Имаме многу добар муабет, ќе имаме добар муабет за Lord of the Rings, приказните на Ловкрафт и многу работи. Е, тоа ќе ми објасни, ја не сум Јас сум малку навлезен на Ловкрафт. А што е тоа? Ловкрафт е можеби најпознатиот писател за приказни со чудовишта, како се, на пример, Катулу, митски чудовишта. Добро. Такви работи, ќе ти објасним, пошто јас сакам од неговата аспект да слушнам, пошто он знам дека е многу навлезен во тоа, и ќе збориме многу за ова, Пецо, крупен, само извини. О, за Гандам. Он склопува само мастер грейдови, ми рече ќе донесе кутии, така да тука вака мастери ќе имаме се. Значи ја да не носам оние Ништо не мора. Ќе донесеме. Следна епизода, да. Што планираме за втора сезона да правиме? Ништо, гости да имаме, да се дружиме, да се Да се дружиме и така да се промовираме стрипови, многу сакаме Ти исто. Ти љубовта како ја осеќаш? Не, шала на страна, значи пак ќе пуштиме апел за За тие што донации. имаат промоции на стрипови, дечки, пишувајте ни да промовираме. Не, вака, многу ги маргинализираше. Добро. Што имаат секој што сака да се промовира, нека ни, или што сака да каже нешто паметно, па дури и глупо, нека ни пише, добре дојдени сме, бидејќи до сега имаме само една девојка што ни пиша. Нема да, у понатамошни епизоди ќе ја кажеме. Има многу јака прича за раскажување. Не знам што сакаш да кажеш, ама нема врска. Така да ќе биде многу кул. И ја. Добро. Јас искрено за втора сезона сакам малце квалитетов да го дигнеме на ниво, како што го дигнавме уште у прва епизода со Со нова камера, со ваков кадар, со трейлери на, не знам, ќе видиме како искочиле тие трейлери. Пецо, Пецо се држи значи, за глава, Значи, ако сигурно немаме се глас многу јаки. На трејлерите, ако немаме глас, ако немаме Намерно е ништо, тоа. намерно е. За копирајт. 5 за 12, Не, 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 од за нас копирајт. глас, од овде глас. Аха, ако не 5 за 12 го Добро. правевме тоа, ама со Пецо ќе го направиме перфектно. Ако успеало добро, Пецо е легенда. Да. И така. Ништо, тоа е, дечки, тоа е тоа. Сак, чекај бе да се Ај. покажам, да. Ау, да бе, да. Сакам да имаме поише некои си специјали, кои што нешто сега спремаме. Нема да откриеме сѐ уште што, бидејќи сме у преговори за тоа да се направи. Али да, специјали, сакам специјали. И Стрип Трип тројка на крај ако го направиме ќе биде лудило. Чекај, не ги напи уште сега Стрип Трип тројка, уште една година има до Стрип Трип тројка. Чекај. Да бе, само следната година упчуваме. Да не викнете за Стрип Трип тројка, Да пак не да го викнете. правиме. Не, шала на страна. Сакам ја поише, не знам, некако поише евенти, сакам да, на поише евенти да учествуваме, така да ќе видиме како ќе биде, што ќе биде со Господ напред, па ќе видиме. Види, сега одма после искачење на епизода правиме еден евент, тоа е за Warhammer. Да, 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 Warhammer, пак ќе повторам, сабота, 5 октомври, Ramstore Mall, Анхоч, Discovery, дечки, дојдете на промоција на Space Marines 2, ќе се, па ќе има и да играат, бе, ќе имат и да пробат играт. Да, значи, ќе биде јако, ќе биде јако, во секој случај. Ако ни тргне со овој настан, очекувајте да има поише, да се промовираме, да не гледате уживо, да дознаете кој е дебел, а кој е гик. Тоа они си знаат више. Они си знаат, ама ние да им кажеме. Е, почетокот, не се ни заблагодаривме на почетокот, брат. Леле, како влево, па ти овде се распика со тоа балонот. Балоните. И како да се заблагодариме? Значи, да се заблагодариме на Стефан, на Ирма и на Кажите? Тања. Тања? Сакам да речам Сонја, ама нема врска. На Стефан, Ирма, Тања, кои што моментално се у Кина и уште се у Кина кога излезе епизода, кои што пратија поздрав од Чончинг. Е, сега, што ни е новитет? Сакаме секоја епизода да има такво нешто од вас. Сакаме да направите видео каде што ќе кажувате: вие гледате Дебели гикови на ваш начин, не мора да биде тоа нешто огромно, Не мора да специјално. се дерете као Стефан. Да, може да се дерете, тоа би било фантастично. Може и као, здраво, јас сум Огнен, вие гледате Дебели гикови, толку. Да. Значи, сакаме интро од вас. Ако успееме тоа да го направиме секоја епизода би било лудило. За втора епизода сакам да имаме поздрав од Јапан, ама Ќе видиме. ќе пробаме. Ама доколку сте заинтересирани, бујрум, праќајте ни, пишете ни, све, ќе биде многу јако. Да. Пошто интро никад нема да направиме како што треба. Да, да. Барем вие да ни направите нас интро. И на крај ќе ги споиме сите, брат, замисли, 30 да добиеме и сите да ги споиме. Вие гледате Дебели гикови, вие гледате Дебели гикови, вие гледате. Тоа е за последна За последна епизода. епизода. Ај, ако има, тоа ќе биде јако, да. Please, please, sir. Please. Знаеш што е плисер? Знам, да. Добро. Racist joke ќе направим за мац. Да. Ќе не cancel, Ништо, дечки. Тоа е. Оставете ми живи, здрави. За 5 минути почнува Џокер, ајде да му гледаме. Не за 5 минути, брат, за 5 А, не. минути ќе заврши. Ќе заврши. Значи, Џокер почнува 6:30, ова искача у 2, Таман! у 8. Толку. Искачате од Џокер, гледате Дебели гикови. Не, па ете ти, да. Таман бе. Ајде, еј, 6:30 са. Дај Добро. уште еден, кај е балонот твој? Немам го, не, појма немам кај, врска. Сакав да го Нема. пукнем на крај. Марио си ја заборави клапата, иначе. Го потсетив сега. Да. Нема веза, таа, остај, тоа ќе ни биде знак за втора сезона треба да си набавиме балони, брат. За секоја епизода ги пукаме. 30 Може. балони. 530 балони, пиши таму. Пиши на список 30 балона. 30 балона. Чекај, бе, чекај, на ова го видов се на стак лова. Луси? Луси Луси, е чекај. српска е Луси. Луси ја обожавам, брат. Се на Луси стак го видов буквално. Си ја прочитав, многу ми е српска. На Стрип Трип имаше промоција. Да, бе, да. Топ е. Врв филм, оф, море мајко, врв стрип. Ништо, дечки, тоа е тоа. Касно, ајде, легнува. Сакам сите. Чао! Чао!